Ќе ги разгледаме првите две прашања од тестот број 9 од втор тематски тест по математика за седмо оделение. Прашањето број 1 гласи: Пресекот на симетралите на аглите на триаголникот е центар на, треба да запишеме на што. Еве ни еден триаголник. Симетралите на аглите се сечат во една точка. Од таа точка се спушта нормала кон една од страните. Сеедно кон која, а тоа е радиусот на впишаната кружница во триаголникот. Значи, одговорот е впишаната кружница во триаголникот. 4 поени носи тоа. Прашање број 2. Два триаголници се складни ако се докаже дека соодветните страни и соодветните агли им се еднакви. Ова носи 5 поени, со тоа и двете прашања се решени. Благодарам на вниманието.